Само 35% од испитаниците во земјава одговориле дека Северна Македонија треба да застане во одбрана на друга држава членка на НАТО во случај да биде нападната, наспроти 40% кои рекле дека не треба да се приклучи во одбраната на таа земја. Овој наод е дел од обсежното истражување што Алијансата го спровела во пресрет на Вашингтонскиот самит, на кој меѓу другото се одбележува и 75 годишнината од формирањето на организацијата. Анкетата која теренски и телефонски се вршела во сите 32 земји членки на НАТО со вкупно 31.386 испитаници покажува конзистентност во мислењето на граѓаните. 60% од нив дека нивните држави се побезбедни како резултат на соработката меѓу северноамериканските и европските НАТО членки. Тука Северна Македонија е над просекот со 62% кои одговориле со да. Земјава е под вкупниот просек од 73% кај прашањето дали Алијансата е важна за безбедноста на државата. 69% од испитаниците во земјава одговориле потврдно. Слично е и кај прашањето како би гласале на референдум за членство во НАТО, при што 64% од прашаните во земјава рекле дека би се произнеле со да, што е под вкупниот просек од 70%. Северна Македонија има највисок процент на испитаници од сите земји членки, 27%, кои одговориле дека земјата треба да троши помалку на одбраната. Земјава исто така има најголем процент на граѓани кои се изјаснили дека руската агресија врз Украина нема влијание врз националната безбедност. Дури 61% одговориле така, наспроти 33% кои сметаат дека војната се одразува врз сигурноста на Македонија. Испитаниците во земјава покажали недоверба во домашните медиуми за известувањето за војната во Украина. 56% рекле дека немаат доверба, а 37% дека имаат. 7% одговориле дека не знаат. Вкупниот просек во НАТО земјите е 44% доверба во домашните медиуми. Повеќе од половина од прашаните во земјава, 51%, рекле дека не се согласуваат со продолжувањето на поддршката за Украина. 41% рекле дека таа асистенција треба да продолжи. Истражувањето покажува и дека во НАТО членките се намалува негативната перцепција на граѓаните за Русија. Иако големото мнозинство, 62%, не гледаат позитивно на Русија, тој процент е помал во однос на 2022-та, кога изнесувал 68%. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.